48 карикатури на тема на работ на бездната 2020 година од фестивалот за хумор и сатира ин Виница Веритас денес беа изложени во спомен домот Аснов во Делчево. На темата по повод конкурсот распишан за карикатура твореле вкупно 270 учесници ширум светот. Манифестацијата одамна фигурира на интернационалната мапа на фестивали за хумор и сатира, пред се поради учеството на врвни карикатуристи од цел свет, а годинава околу 270 од нив се пријавија на објавениот конкурс на тема на работ од бездната. Од вкупно 545 карикатури, значи ние направивме селекција, и беа наградени вкупно 3 карикатури, значи ги имате изложено. Првата награда му припадна на Дарко Дрлевик од Црна Гора, второто место на карикатуристот Илаја Кац од Израел, а третото место на Изабела Ковалска од Полска. Од Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров од Делчево, како организатори на оваа изложба, истакнаа дека карикатурата е едно врвно уметничко дело, кое ги опишува сите негативности во обштеството и вреди да се види. Значи, карикатурата представува силна и остра реакција преку која се испраќа силна порака до целните групи за која е намената. Од денес, па во наредните десетина дена, 40 дела на афирмирани карикатуристи од Европа ќе бидат изложени во фоајето на спомен дом Аснов. Затоа изразувам посебна благодарност до директорот на Домот на култура Тошо Арсов од Виница, господин Јовица Илиев, и на госпожица Благица Стојановска, стручен соработник за визуелни уметности, архитектура и дизајн, кои ни овозможија оваа изложба да дојде во Центарот за култура. Па јас мислам дека оваа изложба многу ќе значи за Делчево, многу ќе значи, ќе ми е драго ако изложба е прошета и Македонија, па излези надвор од границите на Македонија. Од претходните фестивали изложбите беа презентирани надвор од границите на Македонија и во доста градови во Македонија, но сега ситуацијата со оваа здравствена криза е таква каква што е, и навистина ми е драго што еве Делчево е првиот град што ја доби ова изложба од ин Виница Веритас 2020. Тука е направен еден навистина издржан добар избор на карикатури, пошто јас бев и сум дел од фестивалот и знам што се е стигнато, и навистина ова е прекрасен избор. Драго ми е што покрај повозрасните делчевчани тука гледам и деца кои се членови на ликовното студио, и јас се надевам дека некои од овие деца ќе бидат импресионирани од овие мајстори, светски мајстори на карикатурата, и дај Боже утре, како што имаме ние тука карикатури од Израел, од Канада, од Америка, од Холандија, дај Боже некое дете од Делчево да црта карикатури, да е во светот на карикатурата и негови карикатури да има во странство. Од Македонија на конкурсот твореле 10 карикатуристи од Македонија, а карикатуристот Миле Георгиевски од Делчево е иницијаторот за годинешната тема на работ на бездната, на која твореле карикатуристи ширум светот, истакна директорот на Домот на културата Тошо Арсов од Виница. Делчево е прв град во Македонија во кој се прикажуваат делата од годинешниот фестивал за хумор и сатира ин Виница Веритас, а следен град каде што ќе бидат изложени е Неготино.